Dobro večer, Stole Ramov, Zoran Mađarski Gega i Martin Bogatinovski. So najnova informacija i moji komentari, tako piše u scenarijatu. Da. Za totalna inflacija na vicevi. Ili vicevi, kako je pravilno? Znaš što je najnovo? Legli Rusite vo Berlin. Денеска е денот на победата над фашизмом. Нека е честито. Вистина или не? Вистина, вистина. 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 Велик ден. Криза имаме политичка, економска и тотална криза на духот, на хуморот во државата. Total Eclipse of the Heart. Имаше еден хит од Бони Тајлер. Голем хит беше. Тотално затемнување на срцето. Јас би рекол, имаме тотално затемнување на духот. Што е причина за тоа? Стравот да се зборува на шеговит начин за неприкосновениот авторитет. Се е убаво и прекрасно во државата и нема причина за вицеви. Нема нови вицеви. И тие што ги има се рециклирање на старите уште од времето на Тито. За Тито, кој нели бил диктатор, имаше повеќе вицеви отколку за нашите политичари. Е сега некој ке рече, тие биле секогаш позитивни. Тито бил секогаш во главна позитивна улога на Итрец, победник, главен фрајер. Ама имаш и понекој за Јованка и за Стане Доланц. Денес немаме ниту позитивни вицови за Груевски. За неговата сопруга нема шанси името да ја го споменеме. Доруше има понекои ретки пројавувања за председателот ни и првата ни дама. Ама тие се толку приземни, вулгарни, што заслужуваат само помен и парастос на општиот дух во државата ни. Повеќе вицови имаше секако во времето на Милошевик, отколку денес кај нас. Кога Србија беше бомбардирана, самокритички си раскажуваа вицови на своја сметка, како, например, како се чувствува Србинка, која ќе се разбуди са бајле жива по цела ног бомбардирање од НАТО. Два пати промашина. Еднаш од својот сопруг, вториот пат од вените фантоми и томахавките на НАТО. Маджо, повеќе вицови имаше и за партизаните. Или денеска е денот на победата над фашизмот. Повеќе вицови имаше во време на најцрниот комунизам, во времето на Сталин. Познато шегаджиско сатирично радио било радио Ереван во Ерменија. Кога умрел Сталин, ова е познат вид, се јавува слушател и го прашува водителот, познат така, чешит мајстор, некој шеговец, го прашува дали за време на жалост може да води љубов со сопругата или со било која друга жена. Водителот го ислушал и му вели, може да водите љубов, ама само со сопругите. Е, зошто само со сопругите? За да биде жалоста поголема. На првиот гостин рековме, по да, Јанко Бубашара, под Б, Дара Гуамара, и под Б, Ранко Гуамара. Ранко Петрович, Гуамара, Ранко. Добро вечер. Поздрав до сите слушатели. Ме интересира, кој е последниот вид што си го слушнал денојве? Или години, бе. Имаме инфлација. Па, обично не памтам вицови, но најинтересни се оние вицови кои се сега актуелни. Ми беше последниот период, мислам вчера, завчера беше Скопскиот маратон. Ми остави впечаток еден транспарент, што го имаше еден младечко ставено, што изел шамар за тоа, нели? Беше, драги маратонци, трчајте како да ја носите пораката за победата над Грујо нешто, тој сте увеќе. Како што се ревностни од судот, ја... И тоа било нешто, супер... Претврдам, да, да. Е, тоа било супер интересно. Е, сега, зависи за кој како, бидејќи имаше маратонци што трчаат на 5000 метри, на 10000, нели, и на 21 километар, така да и таа нивна задача може би требаше да потрае, така да поише издржа транспарентот не издржа толку колку што може да издржат маратонците и на најголемиот маратон. Се збунија маратонците ви од странство и од Африка, маскираните кои ги видо, не? Независните. Карамимоси, да. Контекст на темата ја следиш, дебатата за правоборците и за сега разбудените. Милчо и Владко Стефановски, Милчо Манчевски од една страна и Геровски и Фршковски од друга страна. Па види. А, Георги Спасов после колку и да Геро Ризав се... Така. Имаше еден интересен коментар. Спасов, ако вака ги чистиме сите, ако така Тито ги одбиваше сите 44-ти, 45-та, кои што влегуваа во партизани, никој што имаше да победи. Кој е тоа стар? Сосема точно, бидејќи... Ја сакам да кажам дека и Владко и Милчо земале, биле блиски со власта, болчеле... Не, да ви кажам, уметникот е уметник за целиот свет. Големи уметници, како што се пред се, сакам да кажам, за Владко Стефановски,
и Милчо Мачовски што сепак усу Палма во Кан, нели така натака, секапак нивното мислење треба да се респектира. Не од луѓето од Чарената револуција, нели од друга страна, него треба да се респектира од она. Не, не е спорно, меѓутоа задоцнато е, баш заради тоа што нивното мислење е многу битно. Безпотребни работи, бидејќи видете, ако некој направил филм што го гледале милион луѓе или некој на било кое појавување со гитарата и со својот инструмент прави добра емоција кај луѓето и има кредибилитет 40 години бидејќи е тука присутен секогаш за општо добро, нели на луѓето и на здравјето на луѓето и така натака, значи тоа мислење текако е значајно за обичните луѓе, општо не е важно за старите револуционери. Пред се, тоа е една работа. Второ, нема херои у оваа револуција сега што е шарена револуција, да се кажува кој требал прв да излезе, втор, што е сега си љубомора, дечки завршува работа, па сега да видите, да судираме. Не, знаеш кој е поентата? Така, мој пријател на дебата така на еден господин му каже вака, ти сакаш јас да бидам Страшо Пинџур, да загирам, а ти да останеш Лазо Куличевски да видиш. Не, па добро, ја и се смееме со една друга работа. Обично луѓе во сега што излагаат на таа шарена револуција во многу голем број, излагаат чисто бидејќи многу работи ги разбрале сами и дополнително таа енергија се повеќе и повеќе се шири. Нели? Уопште не се важни коментарите на некои поранешни политичари, што сакаат да се истакнат, ке видите вие што ќе правиме ние, зашто и они имаат да кажеме некаков си прљавеш или опашки, да, а и воопшто они не треба да го коментираат тоа. Дека си ја тераат својата работа, народот си ја тера својата работа и да сме живи и здрави. Е затоа што Канго сега не чека на линија. Канго, дали се слушаме? Да, ве слушам. Многу дислайкови има, меѓутоа и негативен публицитет е публицитет. Има политичари кои што сакаат постојано да се присутни во медиумот. Сега ме тешат, Канго вика. Никој не бил толку испјукан како во својот роден град и во својата земја. Па кој стана лоджа ако не го испјукат? И тоа може би кажи, ама ова го знам од дете кога бев несен. Колку ти како стар рокер, како стар рокеришто што цела Македонија го знае, од нигде никаде ја слуша песната Аманет. Некој друг ја пее, потполно ист, некој друг Канго. Што ќе си помислиш? Дали е добра песна? Дали ќе си ја пуштиш да ти звони за рингтон на телефон може? Овој пат ми рекоа, ајде Канго конкурира и ти, па добија веќе две години субвенции многу наши колеги. Конкурирав, добив и пишуваше Адриан Гаджа и Канго добиле 9000 евра за две песни. Ама нашиот народ, или да не речам сега карикирано нашата раја, заведена од може би оние што се љубоморни, злобни и злочести и на оние што им смета заведени од CIA, FBI, Вашингтон и уривачите на нашите... Но не ли мислиш дека тие 9000 евра се премногу за една песна? Дали учествуваш на контрпротести? Не учествувам ни на протести, ни на контрпротести. Јас сакам да ги спојам каквите протестни митинзи на контрашите, да се собереме заедно и да речеме ајде сега да му простиме на грешниот, а да направиме дела достојни на кои ќе се восхитува. На што ве асоцира аболицијата? Аболицијата е тактика на моќните. Не е измислена нити од нашата влада, нити од нашите лидери и нашите политички врвови што владеат. Добро, колку пари ви остана од 9000 евра? Ништо, ги потрошив сите, за спотот. Зашто по договорот. Ако некој знае воопшто дека на конкурс која ќе добиеш субвенции треба да дадеш отчет. Во тој отчет претходно бевте член на жири комисија. Молам? Претходно бевте член на една од тие жири комисии кои што доделува средства за песни од државата, од Министерството за култура. Да. Значи ја 3 години сум и сега сум член на жири комисија, тоа се околу 40-50 членови, кои во даден момент околу 7 души жирират и дават скупна заедничка оценка. Да. Добро, имаме прашање од гостите за... На крајот лани абстинирав, значи ја се иземав, кога бев побаругач, кога аплицирав и поигра на случајност добив. Само нашиот народ не знае дека моите 6-7 албуми сам ги инвестирав од мојата бедна плата која ја заработував како и сите граѓани на Македонија. Инвестирав во своето творештво и никој не ги знаеше моите песни. Сега нека завидуват, нека ме мразат и нека ме колнат. Дури понекоја човек помислува добро е да ме распнат, веќе ќе стигнам горе до Синот Божи да ми даде утеха.
Пошто вил га, мамо, шо ми се случи, олеле, мамо, чедана, мајка, донија, на поднебје, мамино. Па ние сме од Танго, пред да заблагодарам и сега треба за да го сме разговора, за увањето. Или треба на некој да му направам голема држава да си направи. Или некој да седи на тронот кој воопшто е беден, поголем бедник не постоел до сега. Шо сака да седне на тронот за да биде... Пред да ви заблагодарам, затоа што бевте љубезен и се јавте за да разговараме. Имате ли прашања за нашите гости или гостите за вас, некој прашање евентуално? Се поздравив, тоа прашам. Е доволно, или? Ја се прашам, можам. Кој е оној што на конкурс ке добие и мора да даде отчет за парите, па велат Канго поклони ги. Кој е оној што направил песма во која спомнувам дека како чеда на ма, од пред Христово време и од камено доба навамо останавме истина територија Мајка Донија под небје мамино. Некои уште не знаат и мислат се доселивме. Па се доселува, а сите други само ние останавме домородци. На крајот сега некој ми вели, овцо една, не заслужуваш ни да живееш овде. Благодарам. Така, нели? А некој велат, благодарам лаву за... издржи, издржи лаву на Македонија. Така е Македонија. Благодарам за јувањето, беше ова Симеон Иванов. Столе, во врска со Мавдов има еден SMS, стигнато и за Ѓуро и за Ранко, еден SMS. Вели вака, о, немојте да ги кревате во облаци за взекманија жити све, прават критички скетчови само да, за да добијат бубамар. Да, точно, точно така е. Ја знаат формулата и тоа доста успешно го прават. Еве 12 години. Е, тука одма ќе се надоврзаме со ова прашање. Ранко, нема ли друга емисија освен за взекманија за награда за сатира? Секоја година го гледам Ѓуре. Во првата емисија беше, се сеќавам, многу интересен, кога излезе да ја добија да ја прима наградата, вели, ама ми тргна после оваа награда, одма женска си фатив. Така беше? Така беше си фатив. И така е, на таа популярност, и само треба меѓународ човек да излезе, таа недела е слободен и може лесно да излезе. Тоа беше Јуро Млад, сега е симпатичен, ожена човек, така да све е таман. Да еве, уште попато за кастрофа. Така демонтирам Ранко, не сум уште оженат. А, ви као да е ожена, значи шанса, нема ни една друга. Три пати шоти, првото му се ще не ожена. Да, све е лесно. Одговорот на ова, има ли други емисии, какви се вашата академија? Зерзегманија е одлична емисија и мислам, тоа што го прават, они е на некој начин и многу тешко и вредни се на една страна, а второ, и за да правиш сатира и хумор, треба и малце да те бива. Така да во ова време, каде што на сите ни е потребна мала насмевка или некој ситуации да се раскажат на телевизија, Зев Загманија тоа го прави одлично и со големо задоволство нашата академија и ние сите на Златна Бубамара и другите добитници стично се радуваме кога Зев Загманија се дел од Златна Бубамара и башка ја прават и Златна Бубамара да биде поинтересна, не толку симпатична, нели, али се како поинтересна и Ѓуро кога излага се кога кажува некој интересен стос, има голема. Се договарате ли што ќе му текне тоа? А во принцип не се договараме, али осеќаат каква е атмосферата на тоа, бидејќи они се професионалци. Не се професионалци во секој случај, него во секој случај духовите брзо размислуваат и таа брза и духовита сатирична мисла у тие половина час може достатат што би било најинтересно за публиката и така да зев за внимание. Турите, што сработил Методи Андонов? Регоре Ѓуре ми личи на гусар. А и мора да бидеш гусар за да успееш во телевизија која што е уста на владата според амбасадите. Па не знам што е телевизијата, ми е успеваме приваме. Пукаш, не, друга е поентата. И знам, има само тоа, не можам добро да видам, пишува ли нешто на него. Ми личиш малко и на... Нарчи. Да, би сакал да живеам у Дубровника. Да, и онда личи на мене. Да. Загадено Скопје. Како те бендисува? Си личиш на самиот себе. Не, Арчи, те бендисува? Не бендисува, ја се доживам као латино љубавник, мислам. А, латино љубавник? Да. Не се доживуваш како Арчи? Ја мислам да на шурда, на јубиш се самржиш од врки, ветер. Па може, може, слични сум карактер, така, јас сум вреден ко него, мислам, у животот. Ајде да го анализираме сега. Ранко, на кој си личиш тука, освен на себе? Многу редка косата ми е, или до берберинот е,
Па така, имамо таква бебедеца, викам да не изгледам на човек. И они се вика пролетна фризура. Лета фризура. Колко може повеќе да не ти завидуваат, викам да украти фуроци. Како теши бербер кој ќе те скати повеќе. Ајде бе комши, коса е керасти. Да. Ми личиш на, тука на Најдовски, например, футболер. Може и не, на Пандев, на Пандев. Пандев, Пандев. У секој случај ти личам на милионер, се гледа тоа, да. Не, нема фаца на милионер. Има се Пандев. А и двајцава освоиле титула. Не, латино љубовник, француски заводник и бутовник, Елмондо, така? А јас сум со Бугамарата, со Бугамарата може да се каже дека имам некој така, поврзано со фудбалот и со Дујош. От тие старите Бугамари мислиш. Тројца македонци имаат освоено, биле една првација светов, така? Пандев со Интер, Дарко Панчев, Илија Најдовски со Куп шампионат со Звезда 91. Така да? И убава е вака што ти заличив на Илија Најдовски. Добро си ти за фудбал вака? Па дриблам лево десно колку може. Мартин, за жив зид. Кажа ти да. Мене рандом или чигиро, ти кажам рандом. Уу, рандом! Не, не, на Перем или чигиро, да, не, на Перем. Ова не знам колко интересно за слушателите, нели? Но да ви кажам, стварно имате среќа што не гледате во живо, а уште по-среќа што не ги гледате карикатури. Ке ги видат? Добро, Перем има. Нема нешто убаво и симпатично. Ти се наоти, Марија, рандом, на рандом личиш. Да, да. Зоран Гировски, Ранко Петрич Бомара, Зоран Мажовски или Мажо Зорановски, Трајче Гогов, Ерика Малинов и Мартин Богатиновски Менде. Од Прилепе, ама Менде. Требаха на Лампија да ви ја биде. Рампо. Рампо Левката. Се слушаме, се гледаме во среда. Живот иде дале, живот брзо пролази. Ал осјећам да то више ниси ти, ани ја. Možda bi i mogli pokušati ponovo, a bojim se da ovaj je put gotovo, jer samo ti mi ubrzavaš disanje, jer se ja još uvek palim na tebe. Vraćimo se, bar još malo ti ja. Ako su to samo bile varke, varajmo se. Para